Бугарскиот амбасадор Желјаско Радуков е повикан на разговор во МНР. Ќе добие дипломатска нота како реакција на изјавата на шефицата на бугарската дипломатија Весислава Петрова Чамова, која вчера во изјава од Брисел наместо македонски го употреби терминот северномакедонски, дознава Телевизија 24 од извори во МНР. Реакција имаше и од шефот на македонската дипломатија Тимчо Муцунски, кој порача дека мора да се употребува прецизната форма. Според него, тоа не е прашање на политика, туку на основно почитување на идентитетот и достоинството на еден народ. Муцунски во изјава за Euronews вели дека Бугарија треба да го препознае стратешкиот момент и со Македонија да отвори дијалог. За прашањата поврзани со македонскиот идентитет, историја и јазик, Муцунски вели дека нема можност за преговори. Beyond that, За жал да, и тоа е загуба и за нашата земја, но и загуба за Бугарија, загуба за целиот регион. Она што мислам дека Бугарија мора да го направи е да го препознае стратешкиот момент додека тој сѐ уште постои. И мислам и се надевам дека Бугарија ќе ги препознае можностите што постојат, дека ќе отвори дијалог со нас. Ќе продолжиме да правиме сѐ што е потребно на нашиот европски пат за да бидеме најдобриот можен кандидат. Но, од друга страна, не сме подготвени да преговараме за прашања што се поврзани со нашиот национален идентитет, нашата национална историја, нашиот јазик. За жал, тоа е наратив што е создаден и туркан од Софија. Тоа се дебати за историчари, тоа се дебати за академици. Нека дискутираат и нека зборуваат врз основа на објективни факти. Улогата на политичарите и лидерите треба да биде да гледаат напред, да зборуваат за прашања што обединуваат. Изјавата на новата бугарска министерка за надворешни работи Петрова Чамова, во која го употреби терминот северномакедонски, беше дадена во Брисел по состанокот на шефовите на дипломатии на Европската Унија. Бугарската министерка посочи и дека позицијата на Бугарија повеќе не е билатерално прашање, туку дел од разговорите меѓу Европската Унија и земја кандидат. България в момента показа, че Мило ми е што имаме многу широк политички консензус за тоа во Бугарија. Им го кажав ова и на нашите северномакедонски партнери. Очекуваме активности од нив што ќе покажат дека имаат целосна политичка подготвеност да продолжат напред по својот европски пат. Овој прозорец за проширување може да се отвори во наредните години и ако не ја искористат оваа можност, всушност може да изгубат. Исто така е добро за нас да видиме посилна активност од нивна страна во согласност со постигнатите договори. Тие имаат единствена можност. Гледаме дека земји како Црна Гора и Албанија постигнуваат сериозен напредок. Овој прозорец за проширување може да се отвори во наредните години и ако не ја искористат оваа можност, всушност може да изгубат, да се држат до договорот, постигнат во 2022 година, и да превземат потребни политички чекори, да го отворат својот европски пат. Министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски и неговата бугарска колешка Весислава Петрова Чамова вчера во Брисел, според македонскиот министер, имале едноминутен разговор на стоење.